9 години, наша иднина, тука градиме. Ео, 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 Кире Гавриловски. Ео, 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 Кире Гавриловски. Веднаш до мостот табана не пречекува, со своето звонче весело не поздравува. Нашето училиште широко отвора врати свој. Сите сме тука во еден строј, радосно тоа не број. Кире Гавриловски, Јане, херојски пример ти ни даде, листата твоја, денаците нас. Патрон Кире Гавриловски, име твое гордо носиме. 9 години, наша иднина, тука градиме. Ео, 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 Кире Гавриловски. Ео, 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 Кире Гавриловски. Знаење нови пред компјутери ние добиваме, песнички, букви и броеви овде учиме. На одмори мали и големи се кулираме, а на скалите први симпатии сретнуваме. Кире Гавриловски, Јане, херојски пример ти ни даде, листата твоја, денаците нас. Патрон Кире Гавриловски, име твое гордо носиме. 9 години, наша иднина, тука градиме. Секој тука има прва симпатија, безброј спомени од секоја нова генерација. Кире Гавриловски, Јане, херојски пример ти ни даде, листата твоја, денаците нас. Патрон Кире Гавриловски, име твое гордо носиме. 9 години, наша иднина, тука градиме. 9 години, наша иднина, тука градиме. Браво! Ајде, пчелко моја. По-одличен почеток не ни можевме да замислиме, драги мои. Ајде, благојче пчело моја, а тоа значи дека празнично се чувствуваме, гледате дека студиото ни е шарено, исполнето со балони и знамиња и се разбира, нема поубав начин да започнеме со химна. А оваа химна само ги најави нашите денес супер гости, а тоа се учениците од основното училиште Кире Гавриловски од Прилеп. Добре ни дојдовте на ова време, не време врнежливо, успеа да допатуваат од Прилеп и да ни го разубават студиото. Така може да се поздравите, аплауз! еден спонтан аплауз. И мора да кажеме дека се прв пат во студиото и ние ќе се потрудиме да бидеме одлични домаќини, но тие ќе се потрудат денеска да ви дадат одлична програма, затоа јас ви препорачувам удобно да се свестите, да не го менувате каналот, бидејќи следуваат на вистина интересни содржини. А се разбира, содржините ќе бидат исклучиво празнични, бидејќи денес е неработен ден, затоа сите уживајте во ова издание на Голем одмор. Заедно го прославуваме 23 октомври, денот на македонската револуционерна борба, да ве чујам со најсилен аплауз. Браво! А гледачи, спасија празнични гледачи. Да, празнични гледачи, драги мои, задолжително ќе вклучиме денес. Тука негдека доле, кај мојата рака, ќе се испише телефонскиот број, кој што јас
сега ќе повикам да се испише, ќе го Еве видите, 5514 445, јавете се и да си направиме муабет, да си помуабетиме. А ја само ќе ве подсетам, се уште сме на Facebook, голем одмор, не заборавајте контактно училишна програма. Сега, драга моја Спасија, ќе се враќаме ли веднаш? Се враќаме веднаш, вие, драги мои, подгответе се за изненадувања. Аплауз! Повторно сме во студио. Ја продолжувам да бидам празнично расположена, се разбира на мене и Благојче, тоест Благојче сега е пчела, многу вредна пчела. Ќе ни биде чести задоволство да ги представиме најдобрите, а тоа се екипа Жолти, така ли е? Да! И Ева капитен. Ева, како си? Супер. Супер, како сте вие, Спасија, таму? Ние сме одлично, дека сте најдобри, тоа мора да докажете и да не уверите. А јас сум од друштво на мојот капитен Наталија, капитен за зелените. Посилно аплауз да ја храбриме, така е. И се разбира, маскота Цвече Елена на самиот почеток. Кажавме, Елена, ќе ги поздравиш гледачите, Наталија. Сладка, драги мои. Еве. Добро. Секако ве очекуваме да започнете. Како патувавте најнапред да прашаме? Супер. Супер, одлично. Ајде да не запознаете. Како е впрочем да се учи кај вас во училиште? Па, одлично училиштето, супер. Ајде, повели. Нашето училиште, Кире Гавриловски Ане, е развиено централно училиште. Изградено е во далечната 1959 година, а со работа отпочнало во учебната 1960-61 година. Во него се изведува настава на македонски јазик од прво до 9 одделение. Вкупниот број на ученици е 932. Наставата се изведува во 38 паралелки од страна на 51 наставник. Училиштето е опремено со неопходниот мебел инвентар, а располага и со одреден број наставни средства и технички помагала. Тоа возможува пријатна и квалитетна клима за сите ученици, како и развивање на индивидуалните способности, подготвувајќи ги за понатамошно образование и за соочување со предизвиците на современото општество. Училиште кое поддржува партнерски односи и соработка меѓу сите ученици, наставници и родители. Браво! Спасија одлично се представја, сега време малку да прашаме Ева, како си ти расположена? Па супер. Што ќе кажеш, зашто го сакаш своето училиште? Па моето училиште е многу добро училиште, бидејќи таму секој ден се повеќе се надоградуваме со знаење. Така, а имате и многу активности и проекти, сега ти ќе ни ги откриеш кои се, така ли? Да. Повели. Во нашето училиште во континуитет се спроведуваат и реализираат проектни активности, од кои позначајни се спроведувањето на јазичната писменост по македонски јазик од прво до петто одделение, примена на адаптирани програми по математика и природни науки Кембридж од прво до трето одделение, зелен пакет јуниор, математика со размислување, еко проект интеграција со еколошка содржина, проекти за животни вештини, оценување во наставата, проект за мултиетничка интеграција, во чиј дел се и денешните изработки на кукли од проектот по ликовна уметност Национални кукли. Како активности кои редовно ги реализираме се Еко патролата, Еко проект Македонија без отпад, панаѓурите, есенски панаѓур под мотото Ден на здрава храна, Македонија, земја на цвеќето, земја на розите, и великденски панаѓур со продажен карактер, чии средства се наменски искористени за потребите на училиштето. Добитници сме и на голем број на награди и признанија, што представува посебно задоволство за нас, учениците. Би сакала да напоменам дека денешните маскоти се дел од учеството на Карневалот Прочка 2014 година, проект реализиран во соработка со локалната самоуправа на град Прилеп, и за кое учество ја добивме втората награда. Така, ова заслужува аплауз, а меѓу другото, еве го Благојче како пчелка. Благојче, како прави пчелата, да подсетиме? Како прави пчелата? Пчелата е лоша и има кој е касне. Па Благојче не е стршлен или Епа, осад, добро. Благојче?
Јас само да подсетам, драги мои, како што може да видите, ние се наоѓаме во нашата креативна работилница. Нашите другарчиња со засукани ракави. Ќе откриеме на самиот почеток што прават или Јас не? само ќе ги представам кои се, значи за моја екипа жолти се Евгенија, Нина и Марија. Се разбира, не откривам се на самиот почеток, сакам многу да те изненадувам. Важи, еве сега јас ќе откријам, значи Симона, Христијан и Стефана. Тарарадам! И што ги следува, гледате? И сега, драга моја. Тан-тарадан. Што? тан-таратан! Ќе соопштиме двете заедно. Време е. Ете, јас одлучив денес дека оние кои што сакам да ги испрашувам во квизот ќе бидат токму оние со кои што најмногу спасија се горде, а тоа ќе бидат од тимот Зелени. Како сте, дечки? Одлично. Вие така мора да кажете, бидејќи ни доаѓате од екипа Зелени. А се разбира, од екипа Зелени ќе ги представиме Јорданчо, потоа ја имаме Сара и Михаела. Спасија, кај тебе Кај тебе се твоите, односно сега се мој малку. Петар, Андреја и Ива. Аплаус не слушам. Добро, и се разбираме од мојот маскота Елена. Видете, уште еднаш. Ајде, аплаус за ова преубаво есенско цвеќенце. Но цвеќенце не е единствената маскота, ве молам, видете оваа пчела. Пчела која што се вика Благојче. Ајде, Благојче, поздрав, намигни кој е Благојче, подобра? намигни. Тина, кој е подобар, пчелата или цвеќето? Јас мислам не можете И сега едно без не е друго. сезона на пчели, сезона на цвеќиња. Има уште по некоја. Еве го Има? Благојче. Така ли, дечки? А ние почнуваме веднаш со квиз, се разбира. Јорданчо, тебе страв ти е вака кај екипа жолти? Не, дајте ни прашање. Ајде да видиме што е подготвено за тебе. Вели вака, на 23 октомври во Македонија се одбележува што? Денот на македонската револуционерна борба. Точно? Аплаус, Зелени. Епа, Тина, гледаш колку сме паметни. Сега ќе провериш и ти, драга Ајде ќе моја. провериме жолтиот тим, тимот на Тина, како ќе се снајде во овој наш квиз. Прашањето го гледаме сега. Македонската револуционерна организација е формирана на 23 октомври 1893 година во Петар. Во куќата на Иван Хаджи Николов. Браво! Ајде сега да видиме овие зелениве како ќе ги спрашуваме. Сара, дали си подготвена? Да. Ајде да видиме какво прашање, може би е многу тешко. Вели вака, основоположници на Македонската револуционерна организација се Доктор Христо Татарчев, Даме Груев, Иван Хаджи Николов, Петар Попарсов, Антон Димитров и Христо Батанџиев. Ау, браво, точен одговор. Следува четвртото прашање за жолтиот тим. Го гледаме. Гласи вака. Централниот комитет на Македонската револуционерна организација бил под водство на Андреја? Доктор Христо Татарчев, председател, Даме Груев, секретар. Браво. И останува уште Михаела да ја подиспрашаме. Михаела, како си? Лично. Имаш концентрација? Да. А вака како ти правам, ќе имаш концентрација, ќе имаш, добро. Одиме со последното прашање за екипа Зелени. Еве и фотографија, а вели вака, тој е филолог, македонски револуционер, основоположник на Македонската револуционерна организација и автор на првиот устав на Македонската револуционерна организација. Неговото име е Михаела кое? Петар Попарсов. Точен одговор. И бидејќи зелениот мојот тим е во водство, сега за сега, Тина како убаво звучи сега вака дека направивме малку промена, дека мојот тим за прв пат е во Тоа водство. водство не звучи убаво. Да, но еве, последно одговара Ива, таа е тука задолжена да го изедначи резултатот. Јаде да го видиме шестото прашање за нашиот квиз. А гласи вака. Тој е македонски револуционер, деец на Македонската револуционерна организација, идеолог, водач на македонското револуционерно народно-слободително движење кон крајот на 19-тиот и 20-тиот век. Неговото име е Гоце Делчев. Браво. 1-1. Ништо, постојано изедначено, мора да се превземат мерки, како и да е, зелените одлично се снајдоа на тук простор, тоест кај екипа жолти.
А сега следува нешто што сите со нетрпение го очекуваме, а тоа е, драги Реклами! Уште еднаш. Реклами! Еве повторно сме во студиото, затоа што имаме да се пофалиме со нешто, поточно да се представиме. Јас, например, никаде не одам повеќе без капитенот Ева, а уште помалку без Благојче како пчела. Ева, со што ќе се пофалиме ние пред гледачите во овие минути? Нашата екипа ќе се представи со драмата Предрасуди, која на општинско ниво го освои второто место, а на меѓународниот надпревар за образовен филм во Бања Врујци, Србија го освои третото место. А така ли? А со што ќе не освежите? Па со Бокал вода? со ракија. А може ли бокал вода? Ние тоа сакаме. Може. Може. Ајде сега еден аплауз и со среќа. Ајде, ајде, Бујрум, повелете, седнете. Ајде, Меанджи, донеси по една ракија и седи овде со нас. Оти, имаме важен муабет за правење. Донеси и троја салатичка за мезе. Ајде, ајде, еве идам, носам и ракија за сите. Ама, кој ќе плати? Чедо Божие, не е важно кој ќе плати, важен е муабетот. Не, се назинус. Ајде, кажи. Ајде, кажи кмете, од школовранци не че го скалват гразовна пченица, па што направивме, без лепе стана. Ваква е работа. Стаса чати, селаните да кажат, дали жената треба да се тепа, оти закон ќе се носил. Јас да кажа, жената треба да се тепа и то по 3 пати на ден. Чеда Божи, абе, Господ така нарекол, ама ако падни муабетот така нека биди. Важно е дали жената те риза. Јас дома, како бексу, а она моја намети, меси, пери, пегла, дури копа. А она моја на, а бре ко ќе се појда дома. А бре нозете ми ги мири. А бре водата ми ја пи. Живи мајка. А пак она моја Ана, тивка, кротка, 100 јајца да ја ториш, едно нема да скрши. Вистина. А ја пак мисла дека треба да се тепа до после. Како така, бре, Меанджио, жена да се тепало? Ами та саде за милуење, целуење тие? Така, Арно вели Митре. Само да ја кандисам Џуџа да ми биде жена. Не само што ќе ја гадам, мора е и покојчи ќе помагам. Не треба да ја тепаш, па не мора ни амболи да иткаиш. Оди бе ми сиренен ти в кафеана, не си влегол уште влакна, немаш набрајат, па ќе кажеш за законичати. Чека ја да кажа. Жената треба да се тепа и за 3 работи. Како прво, ако не преманџа. Како второ, ако загледува по други мажи. И како трето, ако не слуша под јорган од дембелија. Така е. Ајде да си ојме, оти овде немаше муавет да правим. Ајде. Ајде бе домајчине, замина денот и уште заметла не се ватил. Чути, ходи ти добити матуши. Попе бе, море са бори да клеш квасец во погача. Ни рипна, ни порасна. Леле, црњав. Ами, сега што правиме? Дај ти папа еже стори нешто да нарасни, а не Ана како питулица да ми стои. Јас. Само Митрејца моја не дојде. Митре, што туку стоиш ко стап за баболки чукање, тргни. Абе, чекај да пијам. Абе, каква ракија, тргни. Ајде. Кај, шо мажи се овие сите жени ги собраја. Ајде, Меанджи, тенџерето те чека. Грао да го накисниш. Кога ќе гавариш на пустиња? Ајде, Лавите, ти не ми се калдисува. Тина, одлични бевте, морам да признам, на вистина. Совршени ме и може уште еден аплауз. Не многу ми се допа. Благојче, пчелите летаат, така? Одат од цвет на цвет, бараат мед. И цвекињата цветаат? Да, а дали оваа пчела слушнала за крива река? Не. Не. Добро, сега нешто повеќе ќе дознаеме за Ама крива чекај малку. река, за земја. Што да чекам? Мислам дека моето цвече слушнало за крива река? Слушна. Каде слушна? На часот? Кога ќе играме
брза географија с мајка ми. Играва пчелка брза географија? Некогаш. Понекогаш. А сега расположени сме секогаш да ве однесеме во Основното училиште Димитар Миладинов и да видите каква анкета направивме таму на тема Крива река и планетата Земја. Која река е крива? Крива река. Вардар. Секоја река. Секоја. Постои ли крива река? Не. Да, мислам дека да. Околу што се врти земјата? Земјата се врти околу сонцето. Околу сонцето. Околу сонцето. Света замислена оска. Околу света замислена оска. Околу сонцето. Околу сонцето. Околу замислена оска. Сонцето. Гледайте голем одмор! Убаво кажа учениците од Димитар Миладинов, гледајте голем одмор, драги мои, и ти напостојано да ни се перчи дека низината екипа е добра и дека низините само знаат да глумат и нашиот зелен тим одлично знае да глуми. За неколку секунди ќе се уверите во тоа. Капитенот ќе представи. Нашата екипа ќе се представи со драмата Султана, во која учествуваат ученици од 5 одделени. Аплауз и уживајте. Велик ден блеснало сонцето врз нашиот чартак. Расцветала јаболкницата. Јоркованот шири мирис. Господ, ама убавил. 1903 година ќе се памети по таа пролет. Внуците ме молат прикази да им ја скажам. Мене уста не ми се отправи. Султано, слези долу и донеси пари. Ефтин јаглен најде. Еве, зим. Благодарам. Живи и здрави да сте, соја да си ме трошите. Остарев до мајкине. Се поле во човекот со мајчински очи. Ми заличи на гоце. Сакав да го прегрна, па да умре. Си остарела ми што? Кога своите убави синови ги заменува со секаквите парталковци. Таа вечер не сакав со никого да разговарам. Си легнав рано. Главата ме болиш. Така во мракот скрстав. И му се молев на Бога да дојде Ѓурѓовден, да одам в црква, нешто големо да такса. Децата да ми ги чува од лошо, а јагленарот одумне ми излегуваше и се помил ми стануваше. Ако беше и во партали облеки. Бујрум ефенди Валио, какво арнове дотури до мојава куќа. Твојот катил син веќе е под земја. Знаеше или не знаеше? Куртули од него. Ако знаеше, алал ти вера. Ако не знаеше, ти кажувам да не кренеш врева. Оти пулам по чардаков, пулук внуците играт. Не ќе го соптрефне калрине, ако не ни помогне, а оние што не мислеа како неговата глава. Слушам, или така ми се причинува. Рунам солзи, а пред мен си го доловувам јагленарот со кротките благи очи. Зарем таа струјна снага, тие убави очи без светлина да се. Тогаш сватив што изгуби народот мој. Бил главатар на народот, а нам само син. По кого да тагувам сега? По Гоце или Мицо?
Истри, Султан, Истри. Тој најдолг живот остави зад себе. Неговата нога каде или не стапна. Сакаше сиромав да нагости, немокен да крени. Истри, Султан, пролети, ластовичките нови гнезда прават, а невестите нови рожби ќе ни дарат. Двајца синови ми убивте, имам уште двајца и нив да ми ги убиете, имам уште толку внуци. Одлично, драга моја Тина, каде се криеш сега ти? Зошто имаш печаток дека се кријам? Па долго Еве. време те немаше. Долго време, па ви отсабивме место да се пофалите со дебатизација. Па мора да признаеш дека бевме одлични, кажи нешто един на зборови, дојди овде седни. Одлични бевте, дајте ми еден аплауз, ве молам. А сега следува, драги мои, најглавното. А Мора тоа да се значи јавите. телефони. 5514 445. Благојче ќе биде задолжен, мојата пчела, за комуникација и техничка Ама цело време поддршка. Благојче, а Елена? Твоја Елена маскота, ја мојата се Елена, добра ли си? Па не е добра. Како да е добра кога вака постојано викаш Благојче, не ли? Елена, Благојче, телефонскиот број е 5514 445. Бидете брзи, имајте вешти прсти и јавете се и се разбира, денес ќе проговориме малку празнично, а можеби ќе ве подпрашаме за која Иваме. екипа навивате. Здраво! Добар Сте ден. заедно? Кој ни се јавува? Ема, Ема, од каде ни се јавуваш? од Скопје. Од Скопје. Има како си поминуваш во овој празничен ден? Убаво. Што ќе кажеш за денешното издание на Голем одмор? Имаш нешто што до сега ти остави многу впечаток? Па тоа што убаво глумеа. Така е, точно. браво, Едната браво, и Зена. другата екипа, совршени. Има сега да прашаме дали може би имаш фаворит? Па навивам за двете групи. Одлично За двете навиваш. групи, фер игра. Испраќаме бакнежи. Ти Поздрави за Ема. благодариме Ема што ни се јави и ќе вклучиме уште еден гледач. Така, двајца гледачи, може би тројца и четворица, не се знае. Елена, Не. да се обидеме со тебе да побараме гледач. Ајде, Елена, кажи така, сладко, Ајде да видиме како- цвеќасто здраво. Цвеќесто здраво, добро. Здраво или добар ден? Добар ден. Ама тоа убаво на Ама ти микрофон, вака убаво добар берисаш ден. какво цвече си ти, октомвриско цвече. ден. А да, октомвриско виолетово цветче. А ние ќе се обидеме телефонски како прави пчелата, благо. Бз, кој ни се јава, бз, 5514 445 и Имаме здраво некоја. за кого? Здраво. Се слушаме ли? Ние се слушаме одлично. Здраво, кој ни Тонот се на јавува? телевизорот задолжително да го намалите, ќе ве замолиме и да не слушате преку телефонската слушалка. Може така? Кој ни се јавува? Ало? Кој ни се јавува? Кој се јавува? Нина Николовска. Тина, како мене, Тина? Нина. Доста. Тина или Нина? Нина. Нина, па сега се е Тина, она се мисли Па Тина. така, па не се може израдував. така. Можам А јас да се колку израдувам. години има Нина? 8. 8. Одиме на училиште, така, Нина? Второ оделение. Во кој училиште? Во кој училиште учиме? Во Јоаким Крчевски. Во Јоаким Неодамна ни Крчевски, беа, браво. Да. И како е на училиште? Си исклучи? Не. Нина, едно прашање многу важно. Дали имаш свој фаворит? Па каде е Да. Нина? Кој? Жолти или зелени? Или двете? И двете екипи. И двете е вистинскиот одговор. Довидување за Нина, какви гледачи имаме овој пат, тоа ми се допаѓа, На нема се прекрасни земање гледачи. страна. Се Нема потсетуваме, денес никако. сме празнично расположени, го одбележуваме 23 октомври, денот на што? Македонската борба. Тивки се измори, а ние спасија што ќе правиме Ние, сега? драги мои, време е да погледнете што се готви празнично во кујната на македонската телевизија. Ете така, полека, но сигурно дојде и времето за скриениот
Адут, мојот скриен адут е Арсени, а плюс за него, бидејќи одлично свири на пијано. Впрочем, нема да говорам ја многу, говорат овие дипломи, признанија, така е Арсени? Да. Колку време свириш на пијано? 4 години. Одиш во нижото музичко училиште во Прилеп? Да. Како ви се вика? Богдан Михайловски Оцка. А во класата на кој професор? Стена Николска. Христина те слуша тебе или ти ја слушаш неа? Како оди тоа? Тамо слуша мене. Да, те слуша тебе. Додека свириш, да, убаво се кажа. Сега да ни се пофалиш малку со дипломите. Каде ги имаш освоено и на кој надпревари се разбира? Веќе гледаме еден во кадар, една диплома во кадар, значи. Оваа диплома каде ја освои? Во Скопје. Во Скопје. На кој надпревар? На 51-виот државен надпревар. На 51-виот државен надпревар. Кажи ми сега, колку часа дневно одвојуваш за да свириш на пијано? Сат и пол. Секој ден? Да. Без пропуштање? Да. Браво! Имаш омилена композиција? Не, сите ми се омилени. Нешто што најмногу сакаш да свириш? Турскиот марш од Моцарт. Така. А овие награди каде ги доби? Таа ми е освоена во Скопје. Исто во Скопје. Во иднина за кој надпревар се подготвуваш? Има нешто што се спремаш вака со полна парја? Да. Зашто? За во Србија. Во Србија на надпревар те очекува, значи. Сега пред надпревар вежбаш исто еден час или повеќе треба да се вежба? Повеќе. Повеќе часови? Да. И цел ден, например? Не е толку. Не може цел ден, не? Не. Не, добро. А во студијаво со што ќе не почестиш, кажи ми? Со танцот на џуџињата од Едвард Григ. Ајде да те чуеме. Браво. Уживавме, мора да ве пофалиме Спасија, воодушевувачки, така е, но еве јас сега со што ќе се перчам, а тоа е Ѓорги, со оглед на тоа дека Ѓорги е врвен математичар. Инаку Ѓорги, морам да ти откривам, Спасија одлично решава задачи со квадратни корени, дробки. И вели, Тина, сакам да решам задачи со кои што ќе добива бесконечни резултати. Како полесно може да решава математика? Еве со овде еднаш. Па за такви задачи треба многу вежбање, бидејќи тие седнат потешките математички задачи. Така. Како тебе ти се случи математиката? Ние горе-долу сите имаме страф од неа и веруваме дека никогаш нема да ни тргне. Ти? Па за да се постигне успех во математиката мора да се вежба уште од мал. Секој кој што сака да биде солиден по математика мора да има желба уште од мал да вежба. Ти од колку мал доби желба за математика? Па од трето одделение, тоа е негде 8-9 години. И веднаш им се посвети на надпреварите? Да, и поминали задачи кои ти се, кои ти е математички предизвик кои што сакаш да го решаваш? Па сега ќе се фокусирам оваа година да ги научам многу повеќе неравенствата,
од страна на аритметика, од геометрија со доказите. Со доказите. А ние сега ќе ви докажеме зашто Ѓорги звучи вака математички опасно. Дали ќе почнеме со првите места? Јас кога ги разгледав неговите дипломи, реков навистина премногу први места. Ајде ќе почнеме ред со ред. Оваа пчелка ќе ми помогне. Благоче, ќе свртиме кон камерата, се разбира, една по една. Оваа диплома е прво место за... Ова? Еве и таа, многу први места. Оваа диплома е од 8 одделение, за второ место на регионалниот надпревар. Второ, а први места колку имаме вака, кога би изброил? 1-10? Во 6 одделение имам прво место на регионалниот надпревар, во 7 одделение имам прво место на регионалниот надпревар. Да. Потоа на државниот надпревар во 7 одделение имам второ место, во 8 одделение имам прво место на општинско, второ место на регионално, трето на државно и сребрен медал од јуниорската математичка македонска олимпијада. Олимпијада, ама јас ќе се пофалам со уште нешто. Мислам дека е многу значено. Леле, колку знаменце имаме, Благојче. И сега да видиме ова, што е еден посебен сертификат. А ќе кажеме зашто е? Ова е мојата најзначајна награда, бидејќи ова значи дека ланската година се пласирав на јуниорската балканска математичка олимпијада. Браво! И медалите кои што ги носиш на себе се знак за... Овие медали тука се од надпреварот Топ 10, организиран од Lions Club Прилеп во 5 и во 6 одделение, односно 2011-2012 година, ова 2011 година, ова 2012 година и оваа диплома тука е од 2011 година во 5 одделение и овој надпревар беше освен по математика беше и по македонски и по англиски јазик. Ма браво, што заслужува ова? Сега имаме едно прашање, Ѓорги, кога ќе пресметаме, дали секој дете има право на права и обврски? Дали ги знаеш кои се твои права како дете? Па моите права. Обврска е нормално да вежбам секој ден, напорно, за да се постигне успех, бидејќи успехот не може да се постигне преку ноќ. А јас сега ќе ти кажам дека ќе ги откриеме правата во овој миг, бидејќи тоа следува, па ќе ги научите, има многу права. Повторно сме во студиото, на самиот почеток нели ги представивме оние кои што се најкреативни во моментот и постојано во текот на ова празнично издание на Голем одмор работеа во својата работилница. За екипа Жолти се разбира Нина, Марија и Евгенија, да ги поздравиме уште еднаш. И мора да признаеме дека на мене и Благојче, пчела, моја горда пчела, ни дадоа веќе задача да презентираме што она што сработија. Нина? Ние ги изработивме куклите од македонската култура.
Тие се изработени на еден од часовите по ликовна уметност и се изработени со наставничката Анита Јовеска. Ето така изгледаат. Сега можеме да покажеме ке Благојче како изгледа машката традиционална македонска носија. А веднаш до Нина имаме и Марија. Ние ќе направиме со Благојче смена на куклите. Така, Благојче ќе биде задолжен за машката традиционална носија, а се разбира ќе ни откриете какви носи држиме во моментот. Овие кукли се од ромската националност. Целта ни е да ги представиме повеќето етникуми кои живеат во нашата земја, како што се македонци, роми, турци и други, како дел од проектот за меѓуетничка интеграција на општеството. Браво! И останува да ви покажеме уште еден тип на носија, така. Еве. А Евгенија, што ќе каже? Јас избрав да ги направам куклите од турска националност. За да ги направам ми беа потребни памук и текстил и украци за автентичноста на различните традиционални носи. Браво, Евгенија, да охрабриме, одлична беше. Завршивте толку? Завршивме, спаси. Добро, значи Симона, Христијан и Стефана, драги мои, ќе ви презентираат експерименти по физика. И сега слушнете и да научите нешто и вие, ама и вие, драги гледачи. Ќе почнеме со Симона? Да. Добро, Симона, што ќе изведеш? Денесов експеримент ќе докажам дека постои вакуум, безвоздушен простор и дека неговиот притисок е понизок од атмосферскиот. Така. Тука имам сад со вода и свеќа. Најпрво ќе ја запалам свеќата. Добро. А потоа ќе поклопам со затворен стаклен сад тегло. Свеќата и нејзиниот пламен го согорува кислородот кој е заробен во теглата. Сега, кога ќе се обидам да ја кренам теглата, се крива и целиот сад, како резултат на нискиот притисок на вакуумот кој тежне. Видовте! Браво, најсилен аплауз! Бидејќи експериментот е успешен, Христијан, ти како единствено момче во оваа наша креативна работилница, што ќе изведеш? Мојот експеримент се нарекува пенливо чудовиште и... Треба да се плашиме? Па не, не баш. Дојди сега да гледаш. Ајде, може дома да се изведува во домашни услови или? Па може. Добро, ајде. Значи, састојки кои ќе ги употребам се оцет, средство за миење садови, сода бикарбона и прехранбена боја. Добро. И ако ставаме тоа фамозно чудовиште во еден затворен сад. Добро. Најпрво ќе додадеме до некаде ќе го наполниме шишето со оцет. Половина шише оцет ставаме, значи. Спаси, ако може да му помогнеш да му асистираш микрофонот. Добро. Ајде, Христијан. Потоа додаваме неколку капки од средството за миење садови. Неколку капки... Колку капки? Па 3, 4, 5, 6, 7, 8, зависи сега. 10-12. 10-12, 10-12, тоа ми се допаѓа, добро. Потоа додаваме прехранбена боја. Прехранбена боја. Значи во овој случај е зелена за да биде пената да биде зелена. Да, па нормално како зелениот тим се разбира, никако не сме да биде жолта или црвена. Не, поради типот зелено е чудовиштето. Не. Е каква боја ова спаси? Ама чудовиштето е зелено, ама зелените чудовишта никогаш знаат да испуштаат и црвена и боја. На крајот ја додаваме содата бикарбона. Добро. Сода бикарбона се додава цело едно пакетче или... Па не цело. Не цело, половина. Добро, половина сода бикарбона и очекуваме за спаното чудовиште да се разбуди. Ја гледаме реакцијата. Ја гледаме реакцијата, драги мои. Чекај, шишето морам да го тргнам. Да не го не мога направите помогнете ли киселина на масата да се чудовиштева? расчисти, нема да ни го признаат експериментот. Еве го! Ајде вака, Христијан, ете го! Пенливото чудовиште заспано. Го разбудивме. Секоја чест, одлично. А инаку да кажеме на часовите по физика го изведувате ова? Да, и ова настанува како резултат на мешање на сода бикарбона и оцет, се создава гас наречен карбон диоксид и тој ги прави мирчињата во заедно со средството за садови и излегува пена. Добро, физика што имаме? 5. 5 и никако поинаку. И последна Стефана. Што ќе изведеме? Овој експеримент представува струјно коло. Струјно коло. Од два компери, универзален инструмент, дигитрон и прекинувач. Кога струјното коло ќе се поврзи, тогаш комперите имаат улога на батерија. Универзалниот инструмент ќе почне да мери одреден напон.
гледаш ти на компирите не служат само за јадење? Дигитронот ке може да пресметува. Микрофонот вака, ете така, го слушнавме сето ова. Добра. И? Толку можам да кажем за овој експеримент. Толку ти значи компирите не служат само за јадење, за пржење. Служат и за најавување на шпица. Ки го дадам. Така е, во студија, шарено и разиграно, аплауз треба ли да ве подсетувам? Постојано за аплауз. Ајме, сега е време да ги подиспрашаме за крај и Благочи и Елена, дали е убаво да се биде маскота во голем одмор? Многу е убаво. Така, најде ли, донесе ли вкусен мед? Па да. Така? Да. А Елена? Како си помина ти? Јас си поминав одлично. Ќе ги поздравиме сите прилипчени? Да. Да, ги поздравуваме во овој овој момент. А нека ги поздравиме сите гледачи, уживајте во овој празничен ден, ве посетуваме наши денешни гости, бе учениците од Основното училиште Кире Гавриловски, дури од Прилеп, а ние како и секогаш ве посетуваме утре во последниот ден од работната недела, петок, повторно заедно со нас во 10:40. Така е, драги мои, и секако ќе завршиме како и што почнавме со музика, Земјо Македонска, празнично да одјавиме емисијата. Гледајте не, довидување, до следно видување. Музика се разбира. Ништо не те плаши.